Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви раскажам книгата „Возот в снег“ од Мато Ловрак. Во оваа книга се зборува за тоа како децата ќе тргнат на едно извонредно патување, односно на екскурзија. Главни ликови во оваа книга се задругата Љубановец, Петар и неговиот тим, а исто така наставникот и луѓето што работат во возот. Настаните во оваа книга се случуваат во градот каде што оделе на екскурзија, во училиштето и во куќите на децата. Еден ден децата решиле да одат на екскурзија во градот. Требало да гледаат некое предавање за хигиената и за телото. Кога стигнале таму, решиле дека ќе одат и во кино. Но, додека го гледале филмот, нивниот наставник почнал да блада. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога децата забележиле дека наставникот бладал. Децата многу се исплашиле и биле зачудени што му е. Кога го однеле нивниот наставник кај на лекар, таму дознале дека нивниот наставник има слабо срце. Но наставникот, за жал, морал да остане во градот, а децата сами да се вратат дома, но со воз. Доколку сакате да дознаете што се случува понатаму, прочитајте „Возот в снег“ од Мато Ловрак.